Да. Кој простак си? Шо го вреѓаш момичето сега така? Одма со предрасуди. Фино момиче е, каква курва. Курва е, ти гарантирам, гледа, кур, 100% ти кажу. От кај знаеш пак ти шо е курва? А сега ја не знам, ама знам еден шо знаем, има кажу, курва е 100% ти кажу. Не, ја викам дека не е. Да се кладиме, ако сакаш. Абе, што има сега, ке видиш, ке ти докажам дека курва. Прати ме се, ама нема лютиш. Кажу, гледа. Ај баш. Не, не. Види, маче, животот се состои од односи. А видот на односите зависи од стадиумот на поединечниот однос, во однос на тоа дали станува збор за обичен однос, коректен или некоректен однос. А градењето на односи во однос на нивното доградување се однесува на поединечниот однос во однос на меѓусебното однесување. И пошто се надам дека мојот и твојот однос зависат од меѓусебниот сооднос, сега да видам што имаш да кажеш за нашиот другарски однос воопшто или за нашиот интимен однос посебно. 100 евра. Од напред. Од напред. Од позади се доплаќа. Не забав, 100 евра. Чекай, прво немам ја толку. Ја планирав да ти дам 10 евра да завршиме работа. 10 евра. И ја па си губам време со тебе, буљаш. Вида? Шо виду? 100 евра ми побара. Шо вида? Ме чудиш? Аре, слушай кога ти зборави, ја ги читам као селски буквари. Дека те стигна. Да побрзуваш, само што ти мага. Е, батка, батка. Гледаш шо добиваш за 10 евра? Аре, курва, бе, ти кажем. А ти не си. Курвище. Капетан!